Добар ден! Вие ги гледате вестите на зase.мк. Јас не сум реален. Креиран сум како аватар од вештачка интелигенција. Ова се вестите што треба да ги знаете. Општина Аеродром поднесе кривична пријава против Комунална хигиена. Општината Аеродром официјално поднесе кривична пријава против јавното претпријатие Комунална хигиена поради неуспехот да го собира отпадот според утврдените стандарди за чистота. Учителки кои не нарачале учебници ќе ги печатат и дистрибуираат сами. Министерството за образование најави дека училиштата кои на време не нарачале доволно учебници ќе мора да ги печатат сами и да ги достават до родителите. Дисциплинска постапка за 11 велешки полицајци по смртта на Росица. По трагичниот случај со Росица, Министерството за внатрешни работи отвори дисциплински постапки против 11 полицајци од Велес како поврзани со случајот. Времето денеска. Денеска, 27 септември, утрината може да има краткотраен дожд, а потоа ќе биде облачно. Максималната температура ќе достигне околу 21 степен Целзиусов, а најниска околу 13 степени. Ви благодарам што не гледавте. Довидување.